Најмалку двајца работници месечно во Македонија го губат животот поради непочитувањето на безбедносните стандарди, според годишниот извештај на Здруженијето за безбедност и здравје при работа во 2017 година се случиле 158 несреќи на работно место, од кои 24 биле со фатални последици. Председателот на Здруженијето Милан Петковски вели дека состојбата нема да се промени се додека работодавачите не преземат индивидуална одговорност. Доколку, например, не имаме ситуација во која самиот работодавач споредбено со примената или непримената на препораката би имал соодветни последици, тогаш би дошло ситуација на вистина да го почитува законот до онаа мерка каде што веќе ќе стане оно што го цело време заговарам, превентивна култура. Ако превентивната култура, поточно размислувањето за последиците, не го донесеме до ниво на лична одговорност, до тогаш ке ги имаме овие импровизации. Каде што бројни работодавачи сметајќи дека компензирањето за настанатите последици го претвараат во евра, или можат да го платат или не можат, до тогаш ке ги имаме ситуациите каде што ние реално ќе ги повторуваме истите пораки и реално ќе немаме помак во овој сегмент. Универзитетската професорка Јасмина Чаловска ги донесе незините студенти за да научат за важноста за почитувањето на безбедносните мерки на работното место. Според неа, подигнувањето на свеста за ова прашање треба да започне уште од основното образование. Чаловска смета дека младите се се посвесни за опасноста од непочитувањето на овие мерки, додека, како што рече, најголемите прекршоци ги прават приватните компании. Меѓутоа, јас сметам дека развивањето на свеста за значењето на безбедноста при работа е веќе на прилично високо ниво и дека младите се свесни што значи безбедност на работно место. Дали се што се прави во областа на безбедност и здравје при работа се прави само поради задоволување на законските обврски. Значи, оно што значи безбедност и здравје при работа, значи задоволување на условите, елементарните услови за безбедност при работа, меѓутоа од аспект да имаме безбедни и здрави работници. Според годишниот извештај на Здруженијето за безбедност и здравје при работа, во споредба со 2016 година, минатата година имало повеќе несреки на работното место и повеќе смртни случаи. Најголем број од несреките биле забележани во Скопје и Куманово, додека најмногу смртни случаи имало во областа на домакинството, земјоделството и градежништвото. Иако 28. април е познат и како меѓународен ден за безбедност и здравје при работа, сепак токму во овој месец минатата година имало најмногу несреки на работното место.